Индивидуалната потрага по животниот пат на поединци и современите прашања и предизвици кои ги има на тој пат е тема која на свој препознатлив начин во драмски текст го има обработено Тена Штивич, а режисерката Драгана Милошевски-Попова со ансамблот на Народниот театар Војден Чонодрински го презентира пред Прилепската и Македонската театарска публика. Представата Светолки е прва по ковид кризата и е близу или идентична на вашиот, нашиот, на човечкиот живот. Оваа представа на многу начини се поврзува со нашето живење, со нашето секојдневие, бидејќи се работи за луѓе кои се затекнати во една ситуација, во еден затворен простор, каде што немаат контрола над своите животи, над ништо, едноставно. Од една страна се соочени со строгите правила кои што владеат на аеродромот, а од друга страна се гледа дека евидентен е само хаосот и дека владее случајноста. Попова и сите оние кои учествуваа во подготовките на представата никогаш нема да ја заборават. Пред се, поради новите ковид методи и протоколи за работа, досега непознати за театарските работници. Ова е едно чудно време каде што моравме да држиме дистанца, каде што пробите не можеа да бидат, пошто е голема екипата актерска, па плюс кога дојдоа и техника, и костими, али се трудевме максимално да ги спочитуваме сите правила. Имавме партнерски проби, значи со по двајца, тројца, и што е многу чудно затоа што сме навикнати овде да бидеме сите, нели, колективно и да работиме во, и да креираме нешто ново. До крајот на годинава велат од Прилепскиот театар Војден Чонодрински планираат уште две представи. Значи, започуваат со Светулки и ќе завршат со Декамерон.